не е лошо да се искористи тој најран период од денот, барем од 7 до 9 часот, да проветриме, да ја спуштиме колку што може температурата, ако веќе тоа не сме го направиле во ноќниот период, и да го искористиме, да не стартуваме со клима уште од рано наутро. Веќе понатака, добро е да се користат клима уредите, меѓутоа, што се вели на тивко и на константна некоја температура, не премногу ниска температура, она што се смета за нормална температура во работна просторија и во општо просторија за живење од 23 до 25 степени. Значи, тоа е целта што ние сакаме да ја постигнеме, не да постигнеме 17-18 степени.